наместо професионална институција, која што ќе постапува исклучиво врз основа на закон и ќе работи само со докази и аргументи при испитување на било кои материјали, поврзани со незаконското следење на комуникации, ние гледаме дека Специјалното јавно обвинителство настапува како политичка, непрофесионална и пристрасна институција која што ги заобиколува законите и настапува партиски по претходно утврдена агенда. Станува јасно дека Специјалното јавно обвинителство со низа политички настапи, надвор од секаков правен контекст, го губи кредибилитетот кај јавноста. Веќе никој не очекува, ниту може да добие објективен одговор од тимот на Катица Јанева, а најмалку од господјата Јанева. Напротив, од неа може да се очекува само глумење на некаква обвинителска инквизиција и натамошно политичко ангажирање во кампањата на господинот Заев. Театралните пресконференции сигурно немаат за цел да направат правна разврска на случаите, бидејќи дури после поднесеното барање за отворање на истраги од Специјалното обвинителство, би се знаело дали навистина постојат некакви докази за оформување на обвинителни акти. Всушност, овие политички пресконференции на обвинителството имаат и втора цел, а тоа е да ја компензираат празнината, односно непостоењето на докази во случаите кои ги работат.